Токму така, мој денешен соговорник е Ана Дајовска, со која ќе разговараме повеќе околу гет иновација и кои се оние проекти кои може да ги интересираат младите, каде би можеле да се приклучат. Ана, добро утро. Добро утро. Те благодарам што ја прифати поканата да денеска малку да продискутираме и на оваа тема. На почеток, колку што знам, ти си претседател на Гет иновација од Битола. Со што се занимава оваа организација? Значи, примарно, организацијата најчесто работи на проекти поврзани со интернет технологии, нови апликации, едукација на младите во врска со различни интернет алатки, како што беше проектот Креативни иницијативи, кој што го работевме, кој што беше поврзан со учење за cloud computing, па младите имаа можност да се запознаат со тоа што е cloud computing, како да го користат Google и сите оние можности кои ни ги дава. Значи, најчесто интернет технологии, меѓутоа, некои иновативни концепти исто така се трудиме да имплементираме во различните настани и активности кои ги организираме и дел од тие, самото тоа што работиме интернет технологија и иновации, се поврзува и со предприемнички дух и со лидерство, така да тоа е во глобала на што ние го работиме во моментот. Постоите веќе од околу 3 години. Што е она што имате реализирано до сега? Така, во текот на овие години, значи Гет иновација веќе работи на 3 Erasmus Plus проекти. Потоа работиме на низа на локални проекти. Веќе го завршивме, проектот се викаше Креативни иницијативи, вклучуваше обуки за млади, меѓутоа и обуки за возрастни. Имавме различни групи на луѓе кои доаѓаа од различни возрасти. Потоа исто така Гет иновација работеше со волонтери во текот на летниот период во 2015 година. Имавме волонтери од Франција кои што работеа на различни активности во склоп на креативните иницијативи. Едната активност беше поврзана со креирање на еден краток филм. Него можат да го погледнат гледачите на YouTube каналот на Гет иновација. А додека пак другиот проект кој го работеше другиот француски волонтер беше поврзан со имплементирање на спортот во животот или поврзување на спортот со економија, некои интересни концепти кои тој сметаше дека им требаат на младите исто и соработуваше со фудбалскиот клуб Пелистер. Со нив имаше и средби. Потоа моментално покрај овие европски проекти локални, Гет започна и една национална иницијатива за креирање на еден видеоблог кој што ќе ги промовира младите луѓе, односно луѓето кои што имаат некој талент или некој хоби со кое се занимаваат долг период и кои сакаат да го промовираат или сакаат да се промовираат себе си повеќе. Во моментов се работи на тој проект и се креираат видеата. Прво креиравме едно видео со млад сликар од Битола. Сега во тек се снимањата за уште неколку луѓе кои што се од Скопје и од Битола и кои работат на кит, работат на некои алатки, интернет алатки. Мислам дека во текот на овие наредни 2 недели сите тие видеа веќе ќе бидат поставени на YouTube каналот на Гет. Исто така се подготвуваме за некои презентации кои ќе доаѓаат кон крајот на февруари. Би сакала да ги поканам гледачите да го следат, да ја следат веб страната на Гет или пак дури и Facebook страната, за да се информираат за овие презентации кои ќе следат. И исто така имаме во подготовка се уште 2 Erasmus Plus проекти, значи од тие 3 сега ќе се остварат уште овие 2. И во моментов тоа е она на што работиме и со возрастни и со млади. Во моментов имавме доста активности. Прилично активни сме, се трудиме да бидеме колку што е можно повеќе активни во Битола. Одлично, тоа е за похвалба. Сега, бидејќи се навратиме малку на Европската недела на стартапи. Малку попластично да го објасниме сите тоа што значи оваа недела. Така.
Европската недела на стартапи се организираше од 1 до 5 февруари во низ цела Европа. 40 земји беа дел од Европската недела на стартапи, меѓу нив и Македонија. Исто така, овој настан беше хостиран или беше организиран во над 220, последните бројки беа дека се точно 250 градови. Оваа недела беше иницијатива на Startup Europe, поточно тоа се дел од иницијативите поддржани од Европската комисија и со тим на волонтери соработувавме за да се организираат сите овие настани. Се следеа одредени правила за организирање на настанот и оваа недела на стартапи вклучуваше различни сесии кои што се одржуваа во сите градови. Ние, како за прв пат во Битола, одлучивме да имаме една сесија, значи само еден ден. На 3 февруари се одржа во Битола на Технички факултет овој настан. Меѓутоа, другите градови имаа сесии кои што се одржуваа во сите 5 дена од таа недела. Последните новости кои излегуваат сега како аутпут од тие настани беше дека има дури настан со готвење, значи готвење со предприемач, некои нови интересни концепти, меѓутоа за Get Иновација ова беше како мала нетворкинг сесија, каде што имавме 4 предавачи, кои што зборуваа на различни теми. Потоа имавме мала нетворкинг сесија, односно како мал коктейл, каде што може луѓето да си разменат искуства. Исто така, оваа недела на стартапи имаше за цел да го промовира предприемништвото, да ја подигне, да го донесе повеќе во преден план заењето за тоа што представува стартап, како луѓето можат да се вклучат во или да ги остварат своите идеи подобро. Во овој случај затоа беше и представничката од Агенцијата за вработување, па им објасна повеќе на присутните за тоа кои можности за грантирање или кредитирање им се достапни. Потоа беше целта исто така, значи да се информираат луѓето во локалната заедница колку стартапите се активни тука и мислам дека имавме одлични гости за да забележат присутните како се одвива, каква е стартап климата во Битола. Тоа беше, имавме гости од Камаи медија, кои што работат во полето на интернет технологиите и гостинката од јазичното студио Лингва, кои што се центар за јазици. Меѓутоа, тие зборуваа за тоа како имаат посебен концепт на работа, како тие работат, зошто се стартап, што значи за нив да се стартап, зошто се одлучиле да работат на дадени иницијативи и како тие во суштина што е иновативно во нивните компании, како користат одредени програми, како имплементираат нови концепти. И тие стојат посебно Камаи медија, Петар стоеше на ставот дека се уште се во фаза на стартап, бидејќи тие се трудат да го иновираат своето работење постојано и имавме навистина убави презентации. И на крај беше целта на овие настани да се поврзи образованието или едукацијата во врска со предприемништвото, повеќе да се доближи до луѓето кои ќе учествуваат на сесиите. Затоа имавме представник од Економскиот факултет во Битола, професорката Саламовска беше ја одржа една кратка презентација, една сесија за брендот и колку брендот е важен за секоја компанија. Мислам дека одлично се вклопи, затоа што тоа беше на крај целта да ги поврзиме сите овие сегменти и да успееме да донесеме еден добар аутпут, еден добар концепт кој што понатаму ќе им служи на сите присутни. Тоа беше, значи, на овој начин ги поврзувавме сите локални коорганизатори, ги поврзуваа овие концепти, односно ги поврзуваа факторите, институциите, стартапите, образованието, сите сегменти кои што во една локална заедница влијаат на поттикнување на предприемачката клима
и се трудеа да дадат препораки за тоа како да се подобри оваа предприемачка клима и да се поттикне предприемачкиот екосистем. Бидејќи настанот се одржа на техничкиот факултет, нели како што кажавме и во прилогот, целната група за кои се однесува во овој настан, а тука и оние мерки за самовработување. Се повеќе во светот, а сега и веќе и кај нас е тенденција оние кои што студираат, учат на некој од овие факултети да можат да изнајдат начин сето тоа да го претворат во производ, па така сето тоа да остварат средства. Колку кај нас се младите заинтересирани да соработуваат на овој начин и за да можат да остварат стартап? Така, кај нас се морам да признам дека од што моите пријатели и луѓето со кои соработуваме го кажуваат, се уште има некој мал страв, меѓутоа се повеќе и повеќе се придружуваат на тие идеи, почнуваат да ги развиваат. Мислам дека веќе со имплементирањето на Еразмус програмата, исто така многу млади започнуваат да размислуваат за остварување на нивните идеи, се поттикнуваат нивните капацитети, нивните знаења се надоградуваат. Исто така, мислам дека веќе започнуваме, тоа е мое лично мислење, дека дури невладиниот сектор во Битола веќе доста работи, па се повеќе и повеќе луѓе имаат можност да ги подобруваат своите знаења во сегментот на неформалното образование, се интересираат за можностите кои доаѓаат преку неформалното образование. Исто така, сметам дека и она што веќе младите почнуваат и сами да се трудат да ги остварат собствените идеи, затоа што во секој случај капиталистичкиот начин на живот тоа и го предвидува, дека ние мораме да работиме многу и да се трудиме за да можеме да ги оствариме нашите цели и мораат и сами да ги бараат овие начини за да ги остварат собствените идеи, да било тоа преку државните фондови, било со собствени вложувања. Меѓутоа мислам дека се повеќе и повеќе ќе се користат. Бидејќи станува збор за гет-иновација, значи нешто ново, нешто што се произведува до сега што не е било присутно на некој начин. Што е оно што е ново? Ете, вие што го правите и вашите членови. Со кои идеи се најактуелни, најприфатливи? Ние некако многу работиме со медиуми и со посебно сите алатки на Google ни се интересни. Меѓутоа, она што за нас во моментот е многу интересен проект се видеоблогирањето, бидејќи тоа и на светско ниво е многу актуелно. Видеоблогирањето доживеа еден бум во минатата година и продолжува да биде актуелно. Тоа се сите оние личности кои што си креирале свој YouTube профили, кои што пренесуваат некој вид на знаење или некои нивни концепти и доживуваат огромна популарност на тој начин. И сакавме да го следиме тој нивни пример, да се користат овие платформи и затоа го креиравме младите иновативци во акција, за да може навистина младите кои што се иновативни преку досегот на кој им го нуди Гет Иновација како доста активна организација, да можат да си ги промовираат својата работа, да се промовираат себе си, па можеби и да добијат нови контакти, луѓе кои што навистина ќе се заинтересираат за нивната работа, затоа што нашата мрежа оди од локално, потоа на национално, меѓутоа и на европско ниво, па луѓето можат да се промовираат себе си, сепак тоа е само еден начин на кој ние ги користиме достапните интернет алатки и на кој што на волонтерска основа им даваме можност на луѓето да се вклучат и да си ги едноставно да се промовираат себе си на еден многу интересен начин преку 5-минутни видеа и одговарање на некои прашања или има слобода да имаат свој собствен концепт, некои кои танцуваат, сака да покажат како ќе танцуваат и мислам дека тоа ќе го гледаме наредната недела. И јас сум во очекување, бидејќи дел од тимот на Гет веќе ги снимаше тие видеа. Така, тоа е во моментот. Колку моментално членови броите?
членови, ние немаме официјално заченување со картички или Пристапници. Да, пристапници, се уште не го практикуваме тоа. Меѓутоа, базата на ГЕТ брои над 500 луѓе кои што веќе добиваат мејлови или постојано се во контакт со информациите кои ги пласираме. А во организацијата во моментов имаме 5 луѓе кои што се активно вклучени, дали во еден проект, дали во други проекти. Значи, моментално младите во иновативци, меѓутоа и подготвување за некои наредни програми, одење на различни обуки кои што се достапни во Македонија било за различните акции од Еразмус, било за различни сегменти од проектен менеджмент. Тоа е она што може да се каже дека е дел од базата на ГЕТ. Меѓутоа има интерес. Младите сакаат посебно да работат со интернет технологии. Сметаме дека тоа е фокус моментално. Интересно. Кога разговаравме за тоа што би разговарале во денешното гостување, ми спомена млади иноватори во акција. Да. Тоа е нешто ново што се случува во ГЕТ Иновација. Што е тоа? Токму ова, дека станува збор за видеоблогирање, меѓутоа наместо личности ГЕТ блогира, ГЕТ Иновација видеоблогира, или влогинг поточно. На тој начин што ги поставуваме на платформата на YouTube, нашите видеа ги снимаат и ги едитираат луѓето кои што работат на проектот, младите. И на овој начин, посебно со помош на YouTube, тие само ги промовираат своите сите кои што се заинтересирани, тие аплицираат или ни пишуваат на нашиот имейл и дека сакаат да се вклучат, па ни праќаат како кратка биографија, со што се занимаваат, како се занимаваат, со колку време. На тој начин ги добиваме тие луѓе кои што сакаат да ги промовираат своите активности, односно она што го работат. И исто така, тоа е во глобала млади иноватори во акција. Ние се надеваме дека уште повеќе ќе се промовира ова активност, односно дека овој проект ќе доживее уште поголема промоција, бидејќи е на почеток. Затоа што сметаме дека навистина младите луѓе се креативни, би сакале да го донесеме на површина она што тие го прават моментално, бидејќи посебно во Битола, меѓутоа сега и луѓето кои што ќе бидат од Скопје се навистина одлични во она што го работат и навистина заслужуваат да бидат прикажани, промовирани. Колку кандидати имате во Битола кои би се приклучиле на ова YouTube прикажување со оние вештини кои што тие ги поседуваат и таленти? Така, од она што последно ме информира Златко и Стефан, кои се вклучени, веќе го снимија едното видео со Мартин и тоа е ставено на платформата на нашиот видеоблог на YouTube. Меѓутоа, мислам дека сега во тек се 3 видеа кои ги подготвуваат и уште едно видео од една девојка од Скопје. Нив ќе ги гледаме во наредните 2 недели. И понатаму се проширува мрежата, тие им кажуваат на своите пријатели, па некои кажаа дека уште нови луѓе се заинтересирани, во очекување сме, меѓутоа во подготовка имаме уште 4 нови видеа. Дали има некакви ограничувања на сето тоа аплицирање? Или може секој? Да, полнолетство, студенти, сето тоа, како би... Ограничувањето е од 18 до 25 години во возраста, меѓутоа колку се пријави некој кој е повозрасен или па некој помлад, можеме секогаш да го вклучиме, зависи само од тоа каква иновативна активност работи, што работи, колку време. Значи, само тоа ни праќаат, само опис на тоа што е нивната работа и исто така во видеата прикажуваат и дел од работите кои што ги направиле, дали било тоа слики или мислам уметнички дела како Мартин кој што ги покажа неговите цртежи, дали парчи на накид, дали танцот, сето тоа што тие го прават и кое што мислат дека треба да се испромовира.
Верувам дека ќе имате повеќе кандидати, многу кандидати, бидејќи сепак во Битола има многу млади луѓе кои што се занимаваат со вакви работи, посебно со уметност, и треба да се истакнат на некој начин и вие им помагате. Сега само да споменеме каде можат да аплицираат точно, каде, можеби нивните најблиски ќе побараат помош од вас за да ги рекламираат, за да покажат тие што знаат. Така, значи може да ни пишуваат на имейл getinnovationbitola@gmail.com. Исто така може и слободно да ни пишуваат и на Facebook фан страната. Ние постојано проверуваме доколку им е полесно, така бидејќи Facebook сега ни е главен начин на комуницирање во моментов. И исто така може да ни, значи да ја проверат веб страната на Getinnovacija, getinnovation.eu. Таму имаат и место за контакт, па дури од тука може да ни пратат барање за да ги контактираме. И исто на линкот за ивентот, на промоцијата на настанот, имаат линк каде што можат да пополнат Google форма, па дури на тој начин може да ни пратат детали, меѓутоа на било кој начин да не контактираат, дали на имейл, дали на Facebook, дали на веб страната, ние ќе им пратиме повратна информација за таа што треба да ни пратат како детална, како инфо, за да можеме ние подоцна да го направиме тоа видео, да ги креираме тие аутпути. Дали во еднина од овие направени видеа ќе има некаква придобивка и за вас и за оние кои што се прикажуваат? Јас верувам дека тоа ќе биде промоција на луѓето кои што ги работат, кои што на промоција на тоа што луѓето го работат, и исто така промоција на ГЕТ како едно креативно место. Веќе работевме на некои креативни идеи како рециклирање, како имплементирање на нови алатки во различни сегменти од нашиот живот, не да го користиме интернетот само за проверување на социјалните мрежи и имейл. И тоа сметам дека ќе бидат придобивките и очекуваме да имаме огромен досег до сите кои што не следат, меѓутоа и пошироко, за да може и овие млади луѓе кои што ќе го креираат блогот во суштина, видеоблогот, да се промовираат и да го промовираат она што ќе го работат во моментов. Тоа е доста интересно. Ана, јас ти благодарам многу за твоето гостување во утринската програма Деница. Сакувам многу успех и на личен и на план каде што работиш. Па се гледаме во следна прилика и ќе разговараме за нови идеи и нови иновации. Ви благодарам многу за поканата и за поддршката секогаш на ГЕТ. Читување, ние одиме понатаму со утринската програма Деница на телевизија Мега.